Референт во Шумското, во Каменица делел решенија на своја рака, профитот си го ставал в џеп. Најнапред, во име на двајца жители од Каменица, а без нивно знаење, поднел две барања за обезбедување на отпад собран после сеча за сопствени потреби од страна на физички лица. После тоа изготвил и две одобренија за собирање на отпад после сеча на вкупно 6,5 метри кубни дрвна маса, кои што подоцна ги продал на други лица и се стекнал со противправна имотна корист во износ од 7400 денари. Исто така, без знаење и овластување на тогашниот директор, потпишал 43 одобренија за физички лица за собирање на отпад после сеча во државна шума. Поради ова, надворешната канцеларија за криминалистички работи Делчево против референтот, жител на Саса, на возраст од 53 години, поднесе кривични пријави за злоупотреба на службената положба и овластување, злоупотреба на лични податоци и посебни случаи на фалсификување исправа.